Добар ден, драги ученици, и добродојдовте во нашата Е-училница. Јас сум оделенски наставник Лидија Зарковска од Основно училиште Кочораци од Куманово. Денеска сме на часот по македонски јазик во четврто оделение. Наставна содржина која треба да ја обработиме овој час е обработка на песна «Бели гулабици». Што ни е потребно за овој час? Потребен е вашиот учебник за четврто оделение, потребна ви е тетрадка во линии, потребен е молив, гума и дрвени боички. Па подгответе си го вашиот материјал за работа. Цели кои треба да се постигнат од овој час се со внимание да слушате, да ја разберете и доживеете содржината на литературната творба, да го откриете основниот мотив во песната, да одредите строфа, стих и рима во песната и да ги откриете поетските слики. Па да започнеме. Најпрво малку да се разиграме. Овде га гледаме еден крстозбор. Како ќе го подполниме овој крстозбор? Имаме и прашања. Овие прашања, со одговор на овие прашања, треба да ги вметнеме во крстозборот, односно редниот број што стои пред прашањето треба да одговара со одговорот со редниот број што стои пред крстозборот. Откако ќе ги решиме, односно одговориме сите прашања и го подполниме овој крстозбор, ќе провериме дали точно сме го подполниле. Верувам дека ви е позната оваа игричка, па да започнеме. Го читам првото прашање, вие давајте своји одговори, па ќе видиме кој е точен. Што има во зима? Односно, што паѓа во зима, да биде полесно? Снег, така е. За кој празник ни дојде Дедо Мраз? За нова година, така. Што китат дечињата за нова година? Елка. Спротивно од мало е големо. Во училиште децата што прават? Се разбира, учат. Со што ја украсуваме елката? Со лампиони. Прочитам седмото прашање. Од што учиме? Овдека можете да дадете нели повеќе одговори. Учиме од книга, од учебник. Меѓутоа, нашиот одговор треба да има 5 букви. Па затоа, ние ќе одговориме со дека учиме од книга. Така, која вози санката на Дедо Мраз? Ирвасите, така. Ги одговоривме сите прашања и го подполниме нашиот крстозбор. Сега треба да го провериме. Ќе го читаме зборчето, ова што е значено со сини квадратчиња, од горе па надолу, односно вертикално, и ќе го споредиме со зборот дали е точен што се крие зборчето овдека во оваа оплач. Па да видиме кој збор го добивме, тоа е снегулки, да видиме дали е точно, така е. Еве ги снегулките одговорот во облачете. Зошто снегулки, дечиња? Бидејќи снегулките одговарат на годишното време кое сме сега, зима. Еве една снегулка, па да ја опишеме. Каква е снегулката? Како можеме да ја опишеме? Таа е сребрена. Меѓутоа, таа можеме да кажеме дека е бела, дека е лесна, дека е нежна. Таа е многу нежна кога ќе падне на нашите дланки, веднаш се топи. Меѓутоа, можеме да ја споредиме и како оваа балерина, бидејќи снегулките се движат како балерине. А снегулките исто така летаат, како што летат и овие бели гулабици. Па токму бели гулабици се нарекува и нашата песна, која треба ние да ја обработиме овој час, а се наоѓа во вашиот учебник на страна 126. Па стопирајте си го видеото тука, отворете си го вашиот учебник, најдете ја песничката, која се наоѓа на страничка 126, и подгответе ги вашите тетрадки. Еве ја песничката тука. Внимавајте убаво, јас ке ви ја прочитам. Бели гулабици, снегулки, бели гулабици, развејале крилја на планини, над градови, села, над улици, над многуте детски раменици. А децата санки направија и надпревар жесток најавија. Низ падини, стрмни удолници, се спуштаат сенки крилатици. Шалчиња ширум развејани,
обравчиња булки огрејани, насекаде смеја одзвонува, в долина самрак потонува. Се надевам дека ви се допаѓа песничката, па сега да ја анализираме. Овој текст, односно песна, дали е проза или поезија? Верувам дека веќе знаете дека овој текст, односно песна, е поезија. Поезија е текст напишан во строфи и стихови. Да повториме, што е строфа, а што стих? Строфа е целина од неколку стиха, а стих е еден ред од песната. Овде кадеца дали имаме строфи во ова наша песна? Забележуваме дека во ова песна немаме строфи, имаме само стихови. Па песни во кои немаме строфи и стиховите се подредени еден по друг се нарекуваат астрофични песни. Па затоа ние ќе ги изброиме сега само бидејќи строфи немаме, ќе ги изброиме стихови. Стихови овдека имаме 12 во оваа наша песна. Така, под стиховите го забележуваме авторот на песната. Автор кој пишува песни се нарекува поет. Во нашиот случај е Косара Гочкова и таа е поетеса, бидејќи е женска. Така, да ги откриеме поетските слики во песната. Што беа поетски слики? Поетска слика е слика која ја замислуваме додека ги читаме стиховите во песната, а ја искажуваме со зборови. Јас ќе ви ги прочитам стиховите од песничката, па преку прашање и одговори ќе ги откриеме и поетските слики во ова песна. Ги читам првите стихови. Снегулки, бели гулабици, развејале крилја на планини, над градови, села, над улици, над многуте детски раменици. Да поразговараме малку за овие стихови. За кое годишно време се зборува? За зимата. Така, со што ги споредува снегулките авторот? Кажавме со белите гулабици. Зошто ги споредува со нив? Бидејќи снегулките летат, како што летат и гулабиците. Каде се летат снегулките, каде паѓат? Тие летат насекаде, на планини, градови, села, улици. Па оттука можеме да ја напишеме и првата поетска слика, тоа е снегулките летат како бели гулабици. Продолжувам да ги читам наредните стихови. А децата санки направија и надпревар жесток најавија, ни спадини, стрмни удолници, се спуштат сенки крилатици. Што најавија децата? Децата најавија надпревар во санкање. Така, каде се санкале децата? Децата се санкале по падини и удолници. По отука можеме да ја напишеме и втората поетска слика, надпревар во санкање по снегот. Продолжувам да ги читам наредните стихови. Шалчиња ширум развејани, обравчиња булки огрејани, насекаде смеја одзвонува, в долина самрак потонува. Какви биле дечињата? Дечињата биле радосни, со шалчиња развејани и обравчиња црвени. До кога се сасанкале децата и каде одзвонувала нивната смеја? Дечињата се санкале се до самракот, до ноќта, и нивната смеја насекаде одзвонувала. Се надевам дека и вие, дечиња, исто кога ќе излезете нели надвор, заборавате на времето и вашата смеја и радост насекаде се слуша. Па оттука ќе напишеме и третата поетска слика, смејата на децата насекаде одзвонува. Стопирајте си го видеото тука и во вашите тетратки напишете си. Значи, кажавме прво обработка на песна Бели гулабици, а потоа ќе напишете поетски слики и ќе ги напишеме овие три поетски слики. Снегулките летат како бели гулабици, надпревар во санкање по снегот и смејата на децата насекаде одзвонува. Слободно можете вие да напишете и други поетски слики, кои одговарат на содржината на песната.
Да го откриеме мотивот во песната. Што е мотив, деца, во песна? Мотив е чувството кое го потикнало поетот да ја напише песната, да ги напише овие прекрасни стихови. Па што мислите, дечиња, кое е тоа чувство кое го потикнало поетот? Така е. Тоа се детските игри во снегот. Ќе си го запишете основниот мотив во вашите тетратки, а тоа е детските игри во снегот. Продолжуваме понатаму. Да видиме дали има рима во песната. Што мислите, дечиња, дали има рима овдека? Да се подсетиме прво што беше рима. Рима е гласовно совпадјање по звучност на зборовите што се наоѓаат на крајот од зборот во стихот. Па ги гледаме на крајот дали имаме рима на крајот од стиховите. Верувам дека веќе видовте и ги пронајдовте римуваните зборови, а тоа се улици, раменици, направија, најавија, удолници, крилатици, развејани, огрејани, одзвонува, потонува. Така, дечиња, во ова наша песна има рима, која ја прави нашата песничка уште полесна за меморирање. Во вашата тетратка ќе си ги напишете римуваните зборови, а тоа се улици, раменици, направија, најавија, удолници, крилатици, развејани, огрејани, одзвонува, потонува. Овде ка кажавме, дечиња, дека авторот снегулките ги споредува со белите гулабици. Меѓутоа имаме уште една споредба направена, верувам дека веќе ја откривте, а тоа е при читање на песничката Обравчињата. Авторот ни ги споредува со булки огрејани. Какви се булки? Булките се црвени, па така и обравчињата на дечињата се црвени од игрите надвор во снегот. Ова е стилско изградно средство со кое се врши споредување на предмети според некоја нивна заедничка особина. Ова дечиња вие ќе го учите во погорните оделенија. Значи, кажавме во вашите тетратки, ќе си ги запишете поетските слики, сите три, тоа се снегулките летат како бели гулабици, под два надпревар во санкање по снегот и под три смејата на децата насекаде одзвонува. Во вашата тетратка ќе ја нацртате една поетска слика и ќе избоите со дрвени боички. Ќе се одлучите за една од овие поетски слики. Ја се одлучив за втората поетска слика, тоа е надпревар во санкање по снегот. Откако ќе ја нацртате поетската слика и ќе избоите, ќе ја читате песничката, за да ја видиме дали има нешто нејасно. Насоки за домашна работа, за нареден час, значи, да се меморира песната за рецитирање. Овдека, драги ученици, ќе ја читате песничката повеќе пати, се додека не ја меморирате и да бидете подготвени за изразно рецитирање, кој ќе ни биде потребно за нареден час. Исто така, дечиња, ќе научите песничката и за автодиктат. Овдека е многу битно автодиктатот за пишување на песната, односно ќе при меморирање ќе внимавате на зборовите во песната, ќе видите за полесно пишување на автодиктатот, подобро е да ги зброите колку, кажавме дека имаме нели 12 стиха, меѓутоа подобро е и да ги збројте колку зборови имаме во песничката, а исто така да не ги заборавиме и интерпункциските знаци и нивке ги избројиме да видиме точно колку интерпункциски знаци има ова песната и при пишување на автодиктатот ќе внимаваме како на зборовите, така и на знаците. Откако ќе меморирате, ќе научите за автодиктат песничката, ќе ја напишете во вашата домашна тетратка песна со автодиктат и со тоа, драги ученици, вие ќе бидете подготвени за нареден час. Успешна работа, драги ученици, и се гледаме на наредниот час. До гледање!